Dobro večer со ново отворено студио на телевизија Нова. Вечерва со мене во студиото е Антонио Милошовски, висок член на партијата ВМРО од ДПМН, инаку со богато портфолио, со своје лично CV, во кое што стои и шеф на македонската дипломатија, односно поранешен министер за надворешни работи, и човек кој што може да даде конкретни одговори на неколку прашања кои што се наметнуваат пред Република Македонија сега во актуелниот момент, односно по договорот со Бугарија и она што се најавува како пронаоѓање решение со Атина. Меѓу поводите за вечерашново интервју е најавата од Иво Вајгл, известувачот за Македонија во Европскиот парламент, дека ќе се обиде да ги помири власти и опозицијата во Македонија во куќата на Жан Моне близу Париз. Колку овој, како што вели Вајгл, механизам, трибина со која располага Европскиот парламент, ја читам неговата изјава, испробан начин да се повикат лидерите на сите парламентарни партии во куќата на Жан Моне близу Париз и низ отворен и конструктивен разговор без присуство на медиуми и камери во директен и личен контакт да се направи обид да се најде зеднички јазик. Нерешение затоа што тоа е работа на парламентот, туку зеднички јазик за што е можно поблизок пристап за однапред договорени теми. Колку овој механизам ќе биде во насока на она што го ставив како вовер во вечерашното интервју, а тоа е заеднички настап кон решавање на прашањето за името со Република Грција. Да. Добро, благодарам најпрво за поканата. Моето мислење генерално е дека одредени меѓународни представници имаат желба секогаш да има отворени теми кои нив би им служеле како, како да кажам, отворени дипломатски тезги за да бидат фактор. И некои странски политичари и дипломати не се несретни ако во одредени земји постои конфликт, тензија, недоразбирања, а тие да можат да играат улогата на посредници, што и нив ги факторизира. Средби во Париз, според мене, тоа би било нешто како пржино во Париз. Затоа што... Се подготвували пржино 3, в сушност? Според мене, пржино не треба веќе да биде модел на функционирање во Македонија. Затоа што таквото функционирање во Македонија не донесе решение, ниту во денешниот контекст, ниту пак во следниот период, затоа сум уверен. И најдобро место за дебатирање на сите политички партии е Собранието на Република Македонија. Не така, би вели Вајгл, вели не решение, затоа што тоа е работа на парламентот, туку зеднички јазик кон... И доколку некој сака да помогне, да даде свој придонес, совет или било какво мислење, без разлика дали е европратеник или некој друг дипломат, било добро да биде наш гостин во Република Македонија и да го даде тој придонес. Ние како политичка партија немаме проблем и кога има потреба, на одредено ниво, може би на пониско, да испратиме представники да ги кажеме нашите ставови таму каде што треба да се кажат. Без разлика дали темата е спорот со Грција, дали темата е внатрешната состојба во Македонија или договорот со Бугарија или општо регионалниот контекст. Но не би имало легитимитет било какво решение или подготовка на терен за решение ако на затворени средби одредена група на политичари надвор од државните институции дискутираат за прашања кои што се важни за државата и за народот кои што треба да го дискутираат пред него. Тука ќе мора само да ве прекинам. Дали може би тоа македонската политичка сцена, еве, ке ги ставам сите во едно, не е виновна за таквите обиди на меѓународните посредници? Имајќи ги предвид пржино и пред пржино, кога парламентот, наместо да се носат одлуките таму, беше само една машинерија која ги исполнуваше заедничките, како вели, поблизок пристап за однапред договорени теми, договорени на такви средби помеѓу лидерите. Моето мислење е дека постои одговорност кај целокупната македонска политичка елита, каде што не би се исклучил ниту себе си, за една таква податливост во одредени клучни периоди за државата и клучни политички одлуки и решенија, да се излезе надвор од институциите и да се носи решенија кои што институциите треба да го верификуваат. И на крајот,
да бидеме сведоци дека таквото решение, кое што институциите го верификувале, а било создадено надвор од нив, не е функционално или создава дополнителни проблеми. Ние ја гледаме сега примената на договорот од Пржино и гледаме дека нема ниту по демократски избори, ниту по независно обвинителство, ниту помалку тензии помеѓу политичките партии, ниту повеќе правда со случајот Смилковско езеро или што и да е друго. Ниту повеќе доверба помеѓу Македонија и Грција, ниту повеќе транспарентност во склучувањето на договорот помеѓу Македонија и Бугарија. И затоа сметам дека доколку ваквите замислени средби во Париз имаат за цел представниците на политичките партии или на опозицијата да служат како покритие за нечија веќе превземена обврска, да го направи чекорот за решавање на името на штета на Република Македонија, а да биде тоа договорено на некаква затворена сесија, ние не би учествувале. Доколку ваквите средби имаат замисла да се дадат ставовите, забелешките, принципите и да се постават црвените линии, да се потврди пресудата на Меѓународниот суд на правдата од ХАГ или нешто друго, тогаш нема проблем. Ние ги имаме тие ставови и тука, отвореност ми ги кажале, би ги кажале и на друго место. И затоа сметам дека треба да се биде внимателен со ваквите идеи и ако не треба анблок да се одбиваат или прифатјаат, но добро е да се види кој стои зад нив, која е целта и дали во иднина ваквите средби нема да бидат, според мене, само едно покритие за она што веќе господинот Заев однапред го прифатил пред да ги добие монтираните прислушкувани материјали. Велите да се дадат забелешките, дека на вакви средби би било добро да се дадат забелешките. Па, како што мора да ве навратам, мора со... да ве навратам на договорот со Бугарија, Софија, веројатно да. Натаму и помисливте дека натаму ќе ве прашам. И тогаш побаравте да ги дадете забелешките, и тогаш бевте повикани да ги дадете забелешките, и ги дадовте забелешките, и бевте коректни, зборам тогаш... како пратеничка група, него издадовте, не ја издадовте содржината на договорот, за да не се излезе од таа рамка на тајност и да се наштеди на целиот процес. Ние медиумите и јавноста ги дознавме всушност преку Софија и нивните настапи по медиумите, кои што воопшто не крие од... за каков договор станува збор. Сега повторно би играли истата улога. Ние, прво да ве коригирам, тогаш не бевме повикани да дадеме забелешки, имаше туку инсистиравме так. Во собрание, инсистиравме да има отворена седница, седница на комисија, так. И тоа траеше недела две преку нашите пратеници, и потоа и под притисок на јавност, и дел од медиумите, господинот Заев се согласи да дојде на Комисијата за надворешна политика и побара седницата да биде затворена и договорот да не биде објавен. Тврдеше дека тоа е предлог договор, нацрт договор, кој што може да претрпи измени. И ние дадовме пет забелешки. Една по однос на јазикот, една по однос на неспомнувањето на македонскиот народ, другата по однос на малцинството и спротивноста со членот 49 од нашиот устав, третата по однос на ревизијата на учебниците по историја, бидејќи сметаме дека историјата не треба да биде поставена како услов за поглед кон еднината и заедничките перспективи. За на крајот да видиме дека таа седница тој ја замислил само како една импровизација во која што ќе глуми премиер кој што прима забелешки од опозицијата, а во исто време дава директива на министерот за надворешни работи да го подпише договорот таков како што беше представен. Ниту една запирка, ниту еден амандман, ниту една препорака од опозицијата не беа вградени во договорот помеѓу Скопје и Софија, и затоа ние кажуваме дека тоа е нетранспарентен начин и дека таквите седници, веќе имаме искуство со господинот Заев, служат само, или барем се обиде, иако пред јавноста се виде каква игра игра, да бидат покритие за однапред договорен текст за кој што тој веќе дал збор дека ќе го подпише. И јас, моето мислење, скромно и ете со некој искуство што го имам од дипломатијата, пред да ги добие монтираните, прислушкувани, нелегални материјали, јас сум сигурен и денес, и пред две години, и пред три години, дека господинот Заев веќе го има дадено зборот и обврската дека ќе прифати одредено решение кое што во моментов го знае тој. Ние немаме намера да бидеме покритија... Сакате да кажете дека однапред е договорено решение, односно има предлог,
околу дека, кое сега се, се создава некаква атмосфера која ќе личи на дискусија. Се, дали се доградува тоа или се создава само атмосфера за, за да биде... Или дали е решението готово? Е, какви се вашите... Моето мислење е дека контурите на решението так. За името се утврдени пред заев да биде помогнат да стане тоа што не мислел дека ќе стане, односно да седне на премиерската позиција. Што е условот? Условот е, тој е уценет политичар и му треба поддршка, политичар кој што не можеше да ја добие поддршката од народот, му требаше поддршка од странски фактор да доде на таа позиција, политичар кој што има проблеми со судски процеси и има потреба тие да бидат порамнети и исчистени и на крајот да нема никаква судска пресуда за него и за возврат, за тоа што ќе му биде направена таква услуга, да го испорача тоа на што се обврзал. И затоа, ако ги гледате изјавите и на господинот Димитров, и на господинот Заев, но и на господинот Кодзијас и на други политичари од Атина, ќе видите дека се спрема брзо доставување на предлог решение. Владата ќе се обиде преку својата голема машинерија и пропагандна служба да создаде некаква атмосфера на дискусија, дебата, диалог, различни предлози, полоши, помалку лоши, подобри и слично, и на крајот ќе се заврши на тоа што веќе е договорено и во овој момент додека ние разговараме. Ајде вака, како искуство ваше од водењето на македонската дипломатија и секако оние односи со Грција кои нели за кои и вие имате улога, мислам дека имавте многу средби со Дора Бакојани додека ја водеше грчката дипломатија. Кој е нивниот став во однос на референдумот? Идејата за референдум. Виде, тие не беа сретни за идејата за референдум во Македонија по однос на прашањето. Директно прашање, дали сметате дека вакво барање за да се оди далеко од очите на јавноста, дури во Париз, значи не станува збор ниту, да речеме, Мавро или Охрид, туку дури во Париз, па и од Брисел, каде што има нели известувачи, за медиумите, ќе биде едно од причините за, за притисок да се нема референдум или како да се настапи во очи на тој референдум? Јас ќе ви кажам тоа што го слушнавме пред известно време, лично од грчкиот министер за надворешни работи Кодзијас, кој што беше во посета на Македонија, и меѓу другите средби сакаше да има средба и со председателот и раководството на ВМРО-ДПМН и таа средба беше овозможена. Од наша страна немавме премногу изјаснување на темата грчко-македонски спор, бидејќи сега податоците и информациите повеќе ги има владата, но нашите ставови се јасни. Но она што беше интересно да се слушне од господинот Кодзијас беше неговата изјава. Со големо внимание го анализиравме склучувањето, методологијата и начинот на подпишување на договорот Скопје-Софија. И гледаме дека тој договор, иако е од големо национално значење, не беше предмет на референдум, туку беше предмет на владина спогодба и подпишување. И затоа мислам дека со таквото брзо и непромислено исчекорување и одстапки на штета на Македонија, а во корист на Бугарија, која што за себе си одработи добра позиција, Македонија си ја наруши уште еднаш својата преговарачка позиција кон Атина. Сега Атина методолошки и пред меѓународната заедница ќе има еден аргумент во раците и ќе каже ако можела владата во Скопје да склучи ваков договор со Софија, кој што гледаме дека национално е важен, а истиот не е предмет на референдум, ние не бараме ништо повеќе од тоа и за договорот помеѓу Македонија и Грција да нема референдум. Но нашиот став од 2006 година па до денес не е променен дека не може политичарите да донесат конечна одлука без граѓаните да се изјаснат. СДСМ се противеше на тој став 2007-2008 година. Господинот Црвенковски тогаш беше председател, но и сите други што беа вклучени во неговиот тим, беа против да има референдум за името, но откако видоа дека тоа е одоброволено од јавноста и дека како позиција граѓаните ја прифаќаат, бидејќи бара нивно вклучување и изјаснување, СДСМ, ако се сетивам точно, од 2008 или 2009 година и тие го ставија во нивната програма дека и тие се за референдум по однос на конечно можно решение за
според кој што е наметнат од страна на Атина. Но не би ме изненадило од стапката да е веќе направена. Не би ме изненадило ако господинот Заев рече дека нема потреба да има референдум или дека ако има референдум, може се сетјавате на референдума за територијалната реорганизација, каде што СДСМ викаше дека некои прашања не заслужуваат одговор, па немаше доволна излезеност. Токму затоа и прашав, дали ваквата средба ќе биде како може како би одела кон што би се движело, доколку има референдум, како ќе настапат политичките партии? Односно, дали ќе се повикува на некои прашања не заслужуваат одговор или ќе се повикува да се прифати дека тој договор, тоа решение би било добро. Значи, многу е важно како ќе настапат политичките партии во однос на решението, како ќе го представат. Меѓутоа, убаво го посочивте моментот, како се тоа ќе влијае и колку референдумот не може да биде, нели, повторно, една топка со која што се игра. Гледајте го овој сегашниот актуелен изборен процес за локални избори, методолошки. Моментите на притисок, злоупотреба на позиции на државна служба, министерства, Министерството за внатрешни работи, труд и социјала, инструментализација на многу државни установи, подкуп, закани, на некој начин одредена и медиумска цензура или воведување на други правила на медиумска игра, мене не би ме изненадило и да има еден референдум, дури и да се организира, СДСМ да ги употреби сите механизми кои што ги употребува новие локални избори, вклучувајќи и притисоци кон државна администрација, закани подкуп на ранливи групи или нешто слично, за да влијае на исходот од тој референдум, доколку прашањето е поставено на начин кој што ќе бара изјаснување со да или не. Сметате само СДСМ дека ќе стои за таков проект? Мислам дека СДСМ нема да стои сама за таков проект. СДСМ во овој проект, Заев во овој проект, стои со оние фактори кои што му ги обезбедија нелегално прислушкуваните монтирани материјали и со самото тоа го задолжија да ја превземе обврската на превземање на одлука за решавање на грчко-македонскиот спор по интересот и по теркот на Грција. Бидејќи зошто е одбран господинот Заев меѓу другото, да биде тој кој што било извршил овој чин. Затоа што се бара политичар, чија што парадигма, чиј што слоган и принцип е треба да ја свиткаме кичмата. Тоа се зборовите на господинот Зоран Заев. Имате политичар кој што има проблем со судот, имате политичар кој што изгубил на избори, а е поставен за премиер, имате политичар кој што верува дека виткањето на кичмата е принципот кој што треба да се следи и тоа е идеален за да се искористи во страна интервју, за да го направи тоа. Заев, премиерот Заев сега посочуваше дека и он е во неговите ставови се во движење на зачувување на македонскиот национален идентитет и дека е волен дури и да преземе обврска да се појави на грчките медиуми и да им го објасни тој став со молба нели да се ослободат македонските и евроатлантски интеграции до грчките граѓани и политичари. Можно ли е такво нешто? Вие бевте шеф на македонската дипломатија и имавте односите. Пробавте ли вие може би да се обратите до грчката јавност преку медиумите? Сме имале такви обиди. Имаше една интересна ситуација. Пробавме по економски теми да направиме еден подобар имидж на Македонија во Грција и рекламата Инвести Македонија, инвестирајте во Македонија, ја објавувавме во многу меѓународни списанија и телевизии. Ја понудивме на многу грчки вестници. Весникот Товима објави така како што беше, точно со тоа име Инвести Македонија. Ведна следниот ден имаше реакција од грчката влада и рекламата веќе никогаш не се појави во тој грчки вестник, кој што единствено прифати да ја објави. Во Грција има два принципи по кои што тие се држат. Прво, принципот на национална солидарност по националните прашања, без разлика дали Ципра се од Сириза или Мицотаки се од Неа Демократија или се други од леви или десни партии, тие по однос на прашањето за Турција, за Кипар, за Македонија и за Албанија, си имаат свој црвени линии кои што секој ги следи.
И втората работа е што Грција, кога ќе утврди одредена позиција, таа гледа на таа позиција да истрае што е можно подолго. И ќе ви кажам една анекдота што ни ја кажа господинот Нимиц, кога на времето му помагал на Сайрус Венс како американски дипломат за кипарското прашање. Стигнале до некое можно нацрт решение, Турција веќе го одоброволила во 86-та година, отприлика. Грчките, да речам, грчкиот дел на Кипар се уште требало да биде убеден. Господин Сайрус Венс пробал и ги убедувал. Еден од аргументите му бил дека ако сега не се реши прашањето со Турција, која што е силна држава, поголема економија, силна армија, голем сосед, може грчки Кипар да чека уште 100 години за да се стигне до сериозно и одржливо решение. Дали некој има прашања? Еден представник на кипарската грчка делегација прашал: извинете, не ве разбрав точно. Колку години треба да чекам? Затоа, моето размислување е дека немам ништо против обидот на министерот Димитров, тоа што рече дека тој ќе се обиде да направи една дипломатија на шармот кон Атина, или ваквите изјави на господинот Заев. Но желбата да го шармирате вашиот соговорник или медиумот од соседната држава е различна од реалната политика и ставот кој што Атина го има 27 години по ова прашање. Значи, ако беше дипломатијата прашање на шармирање, и ако шармирањето носеше дипломатски успеси и решенија, ние сега ќе имавме веројатно за министерка за надворешни работи некоја шармантна политичарка во Република Македонија. Но прашањето не е на шарм. Прашањето е на солидарност и консензус на партиите. Во Македонија треба да утврдиме прво еден консензус, кој што сите не обединува и е меѓународно признат. Дали сите политички партии во Македонија стојат зад пресудата на Меѓународниот суд на правдата во Хаг? Кога Грција би ја имала таа пресуда во своја корист и во своји раце, јас сум сигурен дека ниједна политичка партија не би одстапила од таа пресуда. А првата посета што ја имаше министерот за надворешни работи Димитров во Атина, заврши со порака од Кодзијас, ви благодариме што дојдовте, но да знаете, вие ќе станете членка на НАТО во моментот кога ќе има нов договор, конечно решение, депонирано во Обединети нации и верификувано од двете земји. Тоа значи дека времената спогодба и самата пресуда од Меѓународниот суд на правдата во Хаг би била поништена со наш подпис. Накратко пред рекламите, што значи тоа депонирање во Обединетите нации, освен дека ќе биде, нели, сменето привременото име и дека она решение од Хаг тоа предизвикува меѓународно правни обврски. Може тоа да се промени после? Не може да се промени. Бидејќи една од тезите кои што се случува во јавноста е да, може сега да се реши и после, нели, патја го вратиме. Не, тоа е само залажување за луѓето кои имаат помалку познавања од дипломатијата или од меѓународното право. Една штом склучите договор, како што е договорот склучен со Бугарија, тој предизвикува правни последици за вас како држава. И пред таа земја, и пред Европската унија, и пред Обединетите нации. Одстапувањето од тој договор, вие или следната влада, или државата, или кој да е друг, може да претрпи санкции заради такво одстапување. Добро, околу шармирањето и бакнувањето на дланките, да речеме, на македонската министерка за надворешни работи, па и тоа дали дораба кој Јани како министерка ве шармираше вас како министер некаде 2008-ма, чинам веднаш по рекламите. Ајде да ги погледнеме рекламните пораки, па се враќаме во студиото. Еве не повторно во отвореното студио. Вечерва со мене е Антонио Милошовски, поранешен министер за надворешни работи. Подолго време човек задолжен за дипломатијата во ВМРО-ДПМНЕ како партија, висок член на партиското раководство. Разговараме по понудата од известувачот за Македонија во Европскиот парламент Иво Вајгал за некаква лидерска средба во Париз, која што би требало да ги смири тензиите во македонскиот парламент во таа насока, а од друга страна се вели дека е тоа договор кој што би требало да допринесе за македонски заеднички настап кон идните преговори со Атина.
Милошовски, застанавме околу шармирањето. Во еден дел рековте дека е добро тоа што актуелната власт се обидува на шарм да ги фати грчките политичари и јавност за нели решавање, меѓутоа тоа не носи резултати, па и малку како на шалаве прашав за дали тоа Бакојани успеа да ве шармира 2008 година во... Каде беше средбата? Имавме средба во Париз, тоа беше после самитот во Букурешт. И уште една средба во Париз, се поклопува и местото. Тогаш имавме средба во Париз со колешката Бакојани. Тоа беше после блокадата во Букурешт, каде што ние веќе најавивме дека ќе одиме со тужба против Грција пред Меѓународниот суд на правдата во Хаг. Атина не беше среќна за тоа и господијата Бакојани се обидуваше да не увери мене и делегацијата што бевме присутни, дека доколку Македонија не ги прифати условите на Грција за членство во НАТО, прво, дека нема да стане членка ниту на Европската Унија пред Србија да стане членка на Европската Унија. Не гледав некоја рационалност тука, но таа каже дека тоа е став на грчката политичка елита, барем во тој момент. И втората работа, дека доколку не направиме одстапи кои што Грција ги бара, дека Македонија за брзо време ќе падне во тешка економска криза, бидејќи Македонија е помала држава, Грција веќе етаблирана. Се случи обратното, Грција падна во една тешка економска криза само година потоа, но во тој момент немаше никакви нови понуди по однос на прашањето за спорот, освен она што веќе до тогаш беше познато и со поголема настојчивост и агресивност после ветото во Букурешт, дека не само што треба да се прифати тоа што го бара Атина како промена на името, туку дека истото треба да се рефлектира, да биде огледало на дефинирањето на јазикот и нацијата. И затоа јас мислам дека е многу наивно за луѓето кои што добро знаат што Грција барала од нас и што ние сме одбили или не сме прифатиле, како што тоа го знае господинот Никола Димитров, да се верува дека Грција ќе побара само промена на името, а дека нема да бара тоа да се одрази на националниот и јазичниот идентитет, односно на личната карта на Република Македонија како членка во Обединети нации. Е сега, тоа може да се случи само под еден услов. Тоа може да се случи само доколку е договорено ова да биде во фази. Е така. Значи, во моментот да се побара она што може да се добие или тоа што е ветено од заев, да го промени името, јавноста да се успокои за момент и да се каже во ред, нема да има никакви интервенции по однос на некои други идентитетски прашања, јазик или националност и слично. И потоа во следната фаза на отпочнување на преговори за членство со ЕУ, отварање на прво, второ, трето поглавје или затварање, да бидат поставени како неизбежен услов. За тоа, дали би одело по фази или дали договорот со Бугарија ќе ја заврши таа работа на Грција, бидејќи да подсетиме дека имаше доста интензивна соработка помеѓу Атина и Софија пред подпишувањето на договорот на 1 август, да се навратиме на Бакојани и таа средба која што ви се посочени закани дека Македонија не може да влезе пред Србија во Европската Унија, но и дека бесконечно решение не може никако да се влезе во Унијата. Е, сега ќе ве подсетам на... Сега се вратиме на 2009 година, една година после вашата средба, кога се зборува за некаков документ, односно за известни документи кои што се појавиле за грчките медиуми, дека во тој период, сега само ќе ви кажам овака, го читам што е посочено, да. Дали постои документ кој што бил скриен од македонската јавност, во кој што Дора Бакојани на средбата во Париз отстапува од грчките црвени линии, односно не бара промена на македонскиот јазик и македонскиот народ. Не, нема такова. Тоа прашање во 2009 година во декември веќе се отвори на големо во македонската јавност. Нема таков документ во македонската јавност, за жал и тогаш како и денес.
Не ни била никогаш предност, за жал, одликата на национален консензус. И тогаш имаше подвоеност во надворешната политика, каде што тогашниот председател Црвенковски застапуваше одредени позиции, различни од она што како позиција го имаше владата и Министерството за надворешни работи, и некогаш темата се политизираше и за постојачки или непостојачки прашања. Меѓутоа, кои што се дигна во македонската јавност, немаше реакција од Атин. Зборот ми е дека... Немаше демант од, да, од Бакојани. Грција никогаш немала ни потреба. Значи, во Грција нема дилема, воопшто не постои дилема. И денес, кога ги слушате изјавите на Кодзијас, тој вика, треба да се најде решение кое што една за секогаш ќе го затвори прашањето на македонскиот иредентизам. И дека самото име Македонија, и дека името македонци, и националноста, и друго, се изворот на тој иредентизам. Ова ве прашав не случајно, имаме... затоа што ако тогаш вие велите дека едно било на средбата, се појавуваат други информации, да, од Атина, да, не демантираат. Сега се случува слична ситуација. Кодзијас е пријателски настроен по формирањето на новата македонска влада. Има поинаков став за земено. Ако претходно обвинуваше дури за тоа како се, нели, во на мигрантска криза, како се однесува Македонија, дека ги прекршува меѓународните норми, иако по сите пофалби од Брисел, вели, нели, дека има пријателски средби со колегите во Скопје, па дори и на име, нели, се викаат, да, со министерот, се извади една вест од Атина дека се бара промена на македонскиот јазик. За под два дена, односно по неколку дена, Кодзијас да ја демантира веста. Mm. Веќе не знаеме ни што е вест која што стигнува таму или не е вест која стигнува таму. Играат ли се со такви пробни балони намерно за македонската јавност, или е тоа само како еден вид на помош на актуелната власт во Скопје за да, нели, се создаде амбиент? Кодзијас е искусен човек и грчката дипломатија има една одлика која што се користи до ден денес, дека имаат вештина на византиската дипломатија. Тоа значи дека се прилично спремни, имаат добар капацитет да создаваат и одредени сплетки, одредени информации, позиции кои што можат да ве навлечат на попријателски, порелаксиран однос, потоа да настапат потврдо. Моето мислење е следно. Владата во Атина свесна е дека во моментов најпогоден политичар, кој што заради тоа што е уценет, има проблеми со судот и е задолжен кај меѓународната заедница за да биде, за да стане премиер, за решавање на грчко-македонскиот спор според барањата на Грција е Зоран Заев. И политичарите во Атина знаат и со своите изјави дека не треба во овие изборни моменти да му создаваат дополнителни тешкотии. И во моментот кога треба да се даде некоја изјава која што може би малку ќе релаксира ситуацијата или ќе го намали притисокот кон Заев или ќе го намали сомнежот кај јавноста дека нешто веќе однапред е договорено, Атина тоа вешто го прави. Нив Заев како премиер им одговара. Затоа што човекот кој што се држи за принципот свитка на кичма е добар политичар за секој сосед кој што сака на ваш грб, на ваш товар, да си реши некое национално прашање во свој интерес. Така беше договорот со Софија, така очекувам да биде договорот и со Атина. Затоа мислам дека овие двојни изјави на Кодзијас не се случајни. Тој веројатно има повеќе интервјуа, повеќе настапи, некои настапи можеби поотворени, поискрени, па ќе дојде нешто ќе се прелеи во од грчките во македонските медиуми. Сушност, секогаш кога настапува пред својата партија или кога имаат некоја партиска активност пред своите членство, тогаш е послободен, тогаш е поотворен, но откако ќе се дојави од грчките дипломати во Македонија дека тоа веќе пренесено тука и може да направи одредена штета или товар кон Заев како
сегашен премиер, веројатно следува нарачана изјава која што повторно се пренесува тука за да го ублажи притисокот и да не создава било какви сомнежи кај граѓанството. Иако јас повторно ќе кажам, мислам дека Атина и Софија се сретени што имаат во Македонија премиер кој што принципот виткање на кичмата му е главниот постулат во надворешната политика. Верите дека има можни нацрт решенија, тврдите дека е дури и раководството е запознаено и во Скопје и во Атина и дека сега треба да се најде начин како преку јавноста да се дојде до нели обид за затворање на прашањето помеѓу Скопје и Атина. Вие како шеф на дипломатијата, веројатно сте имали многу повеќе комуникации со Атина отколку на они левел на кој што се знае во јавноста. Веројатно дека се одвивале комуникации и обиди за решавање на спорот по секакви канали за да може нели да побрзо да се дојде до имало и дискретна комуникација, имало и јавна комуникација. Кои би биле можните нацрт решенија кои што ви биле предочувани? Прво, значи тука веќе не разговараме за ерга омнес или како што велат име за секој за севкупна употреба став на кој што Нова демократија читам нека не одстапува од него, тоа го гледам и од Кумуцакос, тоа го гледаме и од Дора Бакојани и нивните изјави, туку прашањето ми е до кој степен ќе се оди на притисок за име за севкупна употреба и дали воопшто Грција сака решение или не сака решение. Тоа е прашање кое што навистина има една голема дилема. Дали Грција сака? Затоа ве прашам, вие сте имале на сите нивоа, несомнено сте имале на сите нивоа средби, обиди за договори, изнаоѓање, испраќање пораки измеѓу двете земји. Имало моменти кога овластените преговарачи во процесот стигнувале или ги приближувале ставовите до некој ниво кое што изгледало подносливо или како може нацрт за достоинствено решение во кое што македонските национални интереси нема да бидат загрозени, а исто така и Грција би имала некое зачувување на својот образ. Но секогаш кога ќе се стигнало до таков момент на можно приближување на ставовите, Грција додавала уште едно текче на вагата. За тоа да не се случи. И за тоа повторно да не се случи следниот пат. Тактиката на Грција во изминатиот период од 27 години имала две константи. Едната била солидарност на нивните политички партии по однос на тоа што треба да биде издействувано или за што треба да биде притисната Македонија. И втората константа била одолговлекување на решението. Одолговлекувањето на решението тие го гледале исто така и како можност Грција да ја зачува геостратегиската предност која што во моментов ја има како членка на организациите каде што Македонија не е членка. И затоа пресудата од Меѓународниот суд на правдата за Грција првпат после долго време беше еден посериозен, понезгоден дипломатски, би рекол, удар кој што нив ги доведе во ситуација да се чувствуваат нелагодно, бидејќи меѓународно беше верификувано дека тие го прекршиле меѓународното право. И затоа мислам дека и Кодзијас во претходниот период, кога ВМРО-ДПМН беше се уште владеачка партија, се обидуваше на разни мали трикови или, не знам, случувања или некакви споредни инциденти, да ја обвинува Македонија дека го прекршува меѓународното право, што е далеко од вистината. Но, според мене, не е лошо во дипломатијата да има и одредени дискретни канали на комуникација. Тоа функционира во сите држави. Но, на крајот, и да има такви комуникации, добро е одлуката пред да биде донесена да има основа за консензус кај македонските политички партии. А не може обратно човек да превземе обврска, да прифати решение и потоа да глуми консултации со опозицијата за решение кое што веќе го прифатил, како што беше договорот со Софија. Тоа е импровизација. Тоа не е
понуда кон опозицијата за да даде придонес за да изградиме национална позиција за одредено решение во интерес на Македонија, туку тоа е импровизација на еден политичар кој што прифатил или бил условен да прифати некакво веќе договорено решение и глуми соработка со другите партии. Ако договорот со Бугарија некого го изненади тоа што Бујар Османи како министер го оцени како историски, многу мина не беа изненадени, поведувајќи се од она тиранска платформа каде што се наведени или вклучување на партиите на албанците во Република Македонија во решавањето на нели проблемите со Грција и со Бугарија кон нападот кон евроатланските интеграции. И од тука нели не е тоа некоја новина дека се барало вклучување, ниту па дека сакале не сакале да бидат катализатор на решавање на проблемот. Во заедно соработувавте со ДУИ во власта. Лидерот на ДУИ дури и отпатува во Атина сам на разговори. Што беше целта на разговори? Дали дознавте? Дали вие знаевте кога тој отпатува во Атина? Дознавме дека има намера да оди, иако тоа не беше... Тој ви информира или како? Нас не информира нашите дипломатски представници во Атина. И потоа, откако веќе и тој знаеше дека ја имаме таа информација, ја сподели, но не предходно. Тоа што беше индикативно и според мене неуместно, и тука се гледа дека остава простор за резерва, за сомнеш во неговите намери, разговори и за градење на една заедничка позиција, е што на средбата која што господинот Ахмети ја имаше во Атина во не знам која година, 2009 или 10 година, со колешката Дора Бакојани, инсистираше на средбата да не присуствува амбасадорот Ханџиски, овластен од Република Македонија да представува државата во Атина, и инсистираше преведувач да не биде официјалниот преведувач од македонската амбасада, туку да обезбеди преведувач Грчкото Министерство за надворешни работи. Тоа остава сомнеш дека неговите разговори не сака да бидат споделени со државното раководство во Република Македонија. Добро, вие бевте во коалиција. И затоа ние бевме во коалиција и сме сметале, и тога сме укажале, дека таквиот настап не е соодветен. Таквиот настап не создава доверба. Ако треба да имаме заеднички вклучување на сите политички субјекти, за едно заедничко решение во државата која што е заедничка за сите нас, тогаш ќе треба да имаме меѓусебна доверба. Ако секоја политичка партија има засебни средби и не ги споделува со владата, со парламентот, со министерството, со амбасадорите кои што се ополномоштени од државата, тогаш нема да изградиме национален консензус. И што беше пораката која што ја однесе Ахмети во Атина тогаш? Тоа што го дознавме индиректно е дека албанскиот фактор во Република Македонија ќе создава услови и секогаш ќе биде на линијата на прагматичност и создавање на услови за што поскоро стигнување до решение. Дека поважно е членството во НАТО, отколку достоинството и националните интереси на државата. За жал, тоа денес може да го видиме и преку пораките кои што доаѓаат од Сдруженијата на така наречени ветерани на ОНА и некои други кругови близки до албанските политички партии. И ќе ве подсетам на една изјава што и господинот Никола Димитров многу добро ја знае на поранешниот подпредседател на Собранијето на Република Македонија, господинот Рафис Алити, кој што не ја даде случајно и кажа дека Албанија е членка на НАТО, Косово е де факто некој ентитет каде што НАТО има своја улога и дека албанците во Македонија не би сакале предолго да чекаат македонците да успеат или да не успеат да се договорат со Грција за членство во НАТО. И ако не успеат, тогаш албанците ќе си бараат свој алтернативен начин како да станат дел од НАТО без, да го каже конечното нешто, но тоа, знаете, преодицира една нова
тензична ситуација. И мислам дека таквото однесување на дел од некој албански политичари во Република Македонија и оди во корист на Атина, затоа што Атина станува свесна дека со тоа се нарушува кохезијата на македонската политичка сцена и неможноста да се изгради заеднички став. Милошовски, повторно ќе се навратиме на идејата на Иво Вајгл, вториот блок на реклами, и повторно продолжуваме со интервјуто. И еве не повторно во третиот дел од вечерашново интервју со поранешниот шеф на македонската дипломатија Антонио Милошовски, висок функционер во ВМРО-ДПМНЕ, сега опозициска. Тема на вечерашново интервју е лидерска во Париз за договор со Грција, односно дали повикот на Иво Вајгл е за лидерска средба која што би се одржала далеко од очите на јавноста во Париз, на македонските парламентарни, поголеми парламентарни лидери, ке ево насока за смирување на тензиите во македонското општество или за креирање на една атмосфера за надминување на прашањето отворено со Грција, но да не заборавиме дека пред македонскиот парламент е и договорот со Бугарија, кој што треба да помине низ него, како и низа други зафати, како што се, нели, прашањето за јазикот и останатите отворени кои што креираат конфликт во македонскиот парламент. Во таа насока, сега зборувавме со Милошовски дека колку договорот со Бугарија ги забрза работите, односно ги отвори желбите и погледите на Атина за едно такво брзо решавање на нели спорот со нив по исти терг, без референдум, без нели многу размислувања, со голем број на отстапки, све во насокан за брзи евроатлантски интеграции. И тука само да подсетам каде стигнавме од брзо членство и ветувања предходно додуша дадени за 6 месеци во евроатлантските интеграции, до сега како ве се вели чиста препорака. Чистата препорака нели зависеше само од чистите избори? Јас мислам дека тоа беше едно од поголемите предизборни лажни ветувања на СДСМ, затоа што слушавме во економско-пропагандната програма на господинот Заев дека ќе имаме чиста препорака оваа година. За сега, после првиот круг на изборите, да слушнеме дека веројатно препораката за Македонија ќе дојде во март следната година, а нема да имаме оваа година и нема да отпочнеме преговори. Затоа ќе кажам, едно се желбите, едно се предизборните најави, ветувања, а друго е реалноста. Она што се однесува на Европската Унија. Во Европската Унија имаме исто став од господинот Јункер, кој што јасно кажа, бидејќи гледаме дека заморот од поширувањето, па и евроскептицизмот во одредени земји членки на ЕУ, станува, ако не тренд, барем релевантен фактор. И тој за да ги ублажи тие стравови или загрижености кај дел од политичарите или граѓаните на земји членки на ЕУ, кажа дека до 2025 година не очекувам да има проширување на Европската Унија. Тоа беше дадено како изјава пред месец дена отприлика. Ја коментирав местата на една комисија во Собранието, каде што присуствуваше и евроамбасадорот Жбугар. Што значи тоа? Тоа значи дека и да го смениме името, и да го подпишеме договорот со Бугарија, и да го ратификуваме, и тоа да се случи и утре, и пред нова година, и после нова година, Македонија нема за скоро време да биде членка на Европската Унија. Затоа, кога веќе правите некој потек, кога правите некоја концесија, кога правите нешто што дури е и неповолно долгорочно за националните интереси на Република Македонија, барем нека има некоја придобивка која што државата или граѓаните ќе ја видат од тоа. Во случајов нема придобивка, бидејќи страните кои што ги прават тие договори не се должни кон граѓаните. Господинот Заев не чувствува дека е должен кон граѓаните, дека кон нив има обврска која ги склучува овие договори брзоплето и непромислено. Тој чувствува дека е должен
кон еден дел од странскиот фактор кој што му помогнал да стане премиер. И затоа ќе имаме проблеми ако склучуваме такви договори кои што потоа ќе важат за следните генерации во следните 20, 30 или 50 години. Кога една држава склучува договор, мора да биде свесна за долговажноста, ефективноста и последиците од тој договор. Затоа преговарањето некогаш трае долго и тоа не е лошо. Ако преговарањето трае долго, ако е во име на квалитетот и на одржливоста на долгорочно решение. Ке го цитирам повторно Вајгел. Едно од евидентните докази достигнување договорот со Бугарија, ова е одговор на прашање нели како оди напред, како го оценува напредокот во евроатлантските интеграции нели или реформите на Македонија и ова нова извршна власт. Но имам впечаток дека и во Грција работите полека се менуваат и дека се менува дискурсот. Вели Вајгел, оценува Вајгел. Ако земеме предвид популярноста на нова демократија во Грција, и ако земеме предвид дека Кумуцакос, кој што се шпекулира дека е извесен иден министер за надворешни работи на Грција, кога нели, неа демократија ќе се врати на власт, вели за Македонија во наводници, значи делот Македонија во името, нема место во ЕУ и во НАТО. Дали е ова делот туркање пред да дојде таква промена? А после дали ќе има проширување и која година ќе има проширување, тоа е помалце важно. Мака, според мене треба да бидеме и реални. Дали се треба да биде Македонија, се извинувам, среќна затоа што ќе се дозволи да има Македонија во еден дел од името? Не, тоа воопшто не е никаква придобивка, затоа што Грција со ратификувањето на времената спогодба веќе го има Македонија и во привремената референца. Нема ништо, Грција не одстапува. Така, да видиме сега за ова, дали се турка, да. И другата работа што сакам да кажам пред да го искоментирам Комуцакос, е по однос на господинот Вајгел. Треба да се разбере. Позицијата европратеник. Што е таа позиција и кој капацитет го има? Тоа е позиција во Европскиот парламент, каде што еден политичар може многу да збори, може многу да каже, може многу да предложи и може да извлече како европарламентарец многу констатации. Но треба да бидеме свесни дека може малку да одлучи. Одлуката ја носат владите на земјите членки на Европската унија во Европскиот совет и се бара едногласност. И може и Иво Вајгел, и Кукан, и Фланкештајн, и многу други пратеници да дадат своји изјави, своји мислења и своји предлози. На крајот, ако една држава каже не, нема одлука за било што. Не само за Македонија, може да биде и за друго прашање поврзано внатре така, со Европската унија. Бара и влијани од останатите земји на членки со, кон натина со самото, да попушти со самото тоа. Со самото тоа, тој е свесен, бидејќи е исто искусен и политичар, и новинар, и поранешен дипломат, тој е свесен за реалноста во Атина. Затоа тоа го бара и го изјавува. Но ние не треба да бидеме наивни и да кажеме дека една изјава на Вајгел, каде што тој гледа дека земјата се движи напред, се европеизира и дека се многу добри шансите, дека е изјава на политичар кој што ги носи одлуките. Не, тоа е изјава на коментатор, но не е изјава на капитенот или на тренерот на оној кој што треба да ја донесе одлуката. И по однос на изјавите на Кумуцакос. Ние сме имали средби со него и како европратеник, а знам дека беше исто и близок со господјата Бакојани, чиј што брат сега е председател на демократија, господинот Мицотакис. Бидејќи во Грција, непотизмот е преднос во наследувањето на политичките функции. Моето лично мислење е дека нема да има никакви промени во позицијата на Грција доколку има промени на власт. Или доколку има било какви промени на власта, константата ќе остане иста. Тоа ќе значи, Грција ќе проложи да бара менување на уставот, менување на името Ергаумнес, менување на јазикот согласно смената на името, менување на националноста која што ќе се рефлектира со променетото име. И она што сега се турка како неуставен закон за двојазичност, ќе и помогне на Грција директно или индиректно да инсистира во Обединетите нации да не биде наведен македонскиот јазик. Дали може да стои во Обединетите нации јазиците кои што се говорат во
Република Македонија или една од формулациите кои што Грција ги протежира е токму тоа, да бидат наведени официјални јазици без да бидат споменати или доколку бидат споменати, да бидат споменати на кирилица, јазиците на кирилично писмо, некоја формула на јазик кој што нема да биде разбирлив за меѓународната заедница или за, како да кажам, мејнстримот во светската дипломатија. Затоа прашаш дали договорот со Бугарија решава дел од прашањата со Грција особено, ако се земе предвид најавата за заедничко македонска грчка комисија која ќе ги ревидира учебниците во двете земји. Наводно се збори во двете земји. Јас разговарав во ова студио, беа низа еминентни професори и историчари кои што работеле на различни заеднички средби со балкански историчари кои што велат грците никогаш не учествувале во таков проект или кога учествуваат, учествуваат до една линија и веднаш по тоа повеќе не минува таму. Поносна на грчките ветувања или превземање на обврски. Ние еве сме предложиле како една иницијатива наша, но таа беше веднаш отфрлена од Грција. Нели збориме за сближување на народите. Се сеќавам на писмото до Бакојани кое што вие го испративте. Имавме предлог до Бакојани да отвориме повеќе гранични премини. Тоа беше одбиен. Потоа со Берлински потоа имавме покана од тогашната па и сегашна германска влада и еден висок функционер так да посредува да имаме средби, грците не прифатија да дојдат на такви средби затоа што веројатно нема дополнителни аргументи. И предложивме, ако веќе се оди на зголемување на довербата помеѓу граѓаните, бидејќи очигледно е дека македонските граѓани, грчките граѓани немаат проблем да комуницираат, да пазаруваат, да се посетуваат, да се почитуваат. Во пограничните општини во Република Македонија, во основните или средните училишта, факултативно по еден час неделно да се изучува грчкиот јазик за подобрување на комуникација, но истовремено во грчките погранични општини во Северна Грција, факултативно, еднаш неделно, учениците да можат да го изучуваат македонскиот јазик. Тоа беше веднаш одбиено, затоа што викаат тие македонски јазик не постои. И во Лерин нема потреба да се учи македонски јазик, ниту во Воден, ниту во Костур, ниту во Ениџе Вардарско. Така што грчката позиција е позиција од 19-тиот век, или од 20-тиот век, која што денес има само нова форма, нов облик, е оплеменета и нова фасада, но за жал мислам дека наивно е да се верува дека таквата позиција може да се надмудри со дипломатија на шармот, а без притоа да се искористат реалните ресурси што ги имаме, а тоа е да се изгради национален консензус врз основа на пресудата од ХАК. Таму германскиот судија, американскиот судија, бразилскиот судија, словачкиот судија, јапонскиот судија, британскиот гласале за одлуката дека Република Македонија е во право. Тоа треба да се искористи. Кон сите овие апели, мора да кажем и она средба, они прием на Ципрас во нели Белата куќа кај Трамп, каде што вели станува збор за вансериски однос помеѓу двете земји, ова се зборови на Трамп, на американскиот председател, за долгорочно пријателство, а Ципрас вели Грција е столбот на стабилноста во регионот, се надеваме дека ќе ја зголемиме нашата соработка, зашто имаме заеднички погледи и заеднички интереси. Ако членството на Македонија во евроатлантските интеграции се заедничките интереси со еден од интересите на Соединетите Американски држави, што е несомнено. Дали е ова дел од решението? Грчката дипломатија... Дали е оваа средба случајна во овие моменти? Не, видете, оваа средба... Не зборам нека прашањето нема... за надминување на спорот помеѓу Скопје и Атина е нели централна тема во Вашингтон, но... Има... Сега веднаш ќе ви дадам слика за случајни и неслучајни средби. Случајна средба од 2 секунди имаше господинот Заев со председателот Трамп. Тоа е случајна средба. Се среќавате во ходник, Никола Димитров е слика и вие тврдите дека имате средба. Тоа е случајна средба. Средба во која што пресконференцијата на Ципрас и на Трамп трае 32 минути, а средбите траат по 45 минути или 1 час, не е случајна. Таа е добро подготвена средба
И јас затоа викам дека македонската дипломатија денес ние може да збориме да ги вадиме изјавите на Вајгел каде што тој мисли дека напредуваме. Но ние имавме трилатерална средба во Солун на председателот на Србија, на премиерот на Бугарија, премиерот на Грција, Македонија ја немаше. Имавме трилатерална повторна средба во Бугарија, мислам дека беше во Пловдив, каде што повторно Бугарија, Србија, Грција остварија средби на највисоко ниво, господинот Заев го немаше. Сега имаме средба на Ципрас со Трамп, каде што договараа сделка за надградување на авионската флота на Грција во износ од, не знам, 2,5 милиарди долари. И тоа исто не е случајно. И предпоставувам дека дискусиите биле и за Кипар, и за Грција, и за бегалската криза, и за Турција, и за Блискиот исток, и за Балканот, и за Македонија, и за Албанија, и за Бугарија, и за многу други нешта, и за грчката финансиска криза пред се, бидејќи државата се уште не е застаната на здрави нозе. Но морам да кажам дека ова што го направи господинот Ципрас, кој е левичар и кој што даваше многу негативни коментари за господинот Трамп за време на изборната кампања. Имаш и директно прашање, имаш, тоа беше и цитирано во македонските медиуми. Е успех за грчката дипломатија. Ваквите средби се средби каде што може да се изнуди некаква поддршка од Америка како една навистина влијателна држава и ние би се радувале доколку Македонија успее да направи вакви средби и да можеме да направиме еден чекор напред во она што го подпишавме со Соединетите Американски држави 2008 година, договор за стратешко партнерство. Е, сега, кога веќе јас ги спомнавме односите на Соединетите Американски држави и нивната вклученост во, нели, и македонските евроатлантски интеграции, и нивните пораки за брзо, и средбата со Ципрас, и нивното посредување, нели, за надминување на прашањето за името. Редно е да ве прашам и за сите оние спекулации во однос на руското влијание и борбата помеѓу нели двата гиганти Соединетите Американски држави и Русија преку Македонија. Односно, колку всушност со вакво брзање да се надмине спорот со името се рушат руските влијанија на Балканот и дали всушност се рушат руските влијанија во Македонија или во Грција, Србија и Бугарија? Моето мислење е дека... Има ли руско влијание кое што е толку силно изразено во Македонија, што треба таква една, у наводници, интервенција политичка и секаква во Македонија, за да се, нели, разбие тоа руско влијание? Следејќи ги, морам за гледачите да кажам, следејќи ги науката за тоа што значи нечиво влијание во нечија земја, во однос на енергенсите и движењето на парите, и банкарскиот систем и системот на соосигурување, воопшто дека и јас не можам да препознам лично некакво такво мешање. Повеќе би препознал во другите соседни земји. Влијанието на една држава во друга држава или нивните односи се мерлива категорија. Значи ги земате Токун, овие параметри. Трговска размена, билатерални посети, културна размена, енергетска поврзаност или зависност, банкарска, финансиска сектор поврзаност и зависност, диаспора и нешто слично, и гледате кој колку влијание има. Во моментов, Австралија, што е толку далеко, има поголемо влијание во Република Македонија отколку Руската Федерација. Затоа што ние со Австралија сме поврзани повеќе и со трговска размена, и со диаспора, и со некој конкретен, да речем, интерес на поголема група на граѓани. Руското влијание во Република Македонија е измислена тема која што треба да му се налепи на некој политички опонент. Ако јас немам за вас некој друг изговор, ако немам за вас некоја друга дамка која што треба да ви ја налепам и да ве деградирам, а знам дека во тој момент, во овој момент, во светската дипломатија, ИСИС, Северна Кореја и руското влијание, и не знам уште што друго, се злоупотребуваат како теми, како да имате соработка со некој со кого што не треба да имате соработка, тогаш јас гледам што може да врзе и создам една приказна за некакво наводно преголемо руско влијание од кое што треба да се ослободи Македонија. Македонија има нормални, пријателски односи со Руската Федерација, како што има со Народна Република Кина, како што има со Турција, како што има со Бразил, како што има со Јапонија и многу други земји во светот, но нема Руската Федерација ниту имала
пресудно влијание на македонските политички, финансиски, трговски или енергетски текови. Тоа е измислица на дел од пропагандната машинерија на Сорос, според мене, која што е активна и во Република Македонија. И сега, ако до пред 10 години ВМРО-ДПМН беше обвинувана како пробугарска партија и тоа беше црниот дјавол со кој што треба да се заплашува некој гласач, човек... Па и вие бевте жртва на такви, нели? Па сме биле многу од нас, тоа не било случајно. Сега треба во Брисел, во Берлин и во Вашингтон да се продава приказната од македонските дипломати да се кажува, знаете што, ВМРО-ДПМН во ред има добри економски проекти, имаат програми, те се со партија со капацитет, но се шпекулира дека има некој руско влијание. Тоа се комплетни шпекулации кои што имаат краткорочна употреба во говорот на некој наш политичар со странски дипломат кој што нема познавање за регионот. Што правиме со обратните тези? Тезите дека руското влијание во Атина е толку мокно, па оттаму нема да дозволи проширување на евроатлантските структури во Западниот Балкан. Јас дадов една изјава 2008 година. И мајки ги предвид и она што ви го порачала Дора Бакојани, пред да влезе Србија во тие структури, Македонија нема да влезе. Јас дадов една изјава во 2008 година, откако Грција стави вето на поканата на Македонија за членство во НАТО, дека ме праша од новинската агенција Bloomberg, кој може да биде задоволен од ваквата постапка на Грција, кажав дека може да бидат задоволни само оние меѓународни фактори кои што се против проширувањето на НАТО. А тоа не е Америка, а тоа не е Германија, тоа не е Велика Британија, тоа не е Франција. Може да биде, во тој момент можеше да биде задоволна официјална Москва. И јас сум сигурен дека во овој момент, во Кипар, како земја членка на ЕУ, во Русија, како членка, во Грција, како членка на НАТО, во Бугарија, во Романија, во Словенија, во многу други држави, во моментов Русија има поголемо трговско влијание, има поголема безбедносна воена соработка, има поголеми енергетски соработки, како што е случајот и со Северниот поток со Германија, отколку што ги има со Македонија, со Албанија, со Косово, со Босна, со Црнагора и со Србија заедно. Затоа мислам дека оваа тема е само една фама која што се злоупотребува како шпекулација во разговори со странски политичари кои имаат малку време и малку познавање за Балканот. Интересно, повод за прашањето ми беше интервјуто дадено од актуелната министерка за одбрана за Bloomberg, за истата. Што може да очекуваме во скорешна иднина? Дали воопшто ќе има некаков исчекор во однос на овие дипломатски придвижувања, односно ново позиционирање на македонската дипломатија, на македонската извршна власт до нова година или сите овие зафати ќе се добиваат од после. Зборувам и за сите, еве, ќе заврши изборниот процес, нели ќе помине и оној тужбениот дел, ќе треба нели ќе се седне, гледаме дека дали јазикот ќе поминува прво или сите други домашни проблеми, гледаме дека економијата не е баш на најсејни нозе. Веројатно и таму ќе се фатат некои зафати. Дали овие меѓународни договори ќе дојдат пред нова година? Ги очекувате ли брзо или очекувате време? Очекувам да дојдат брзо. Очекувам да дојдат брзо затоа што обврската е преземена од поодамна. Обврската што господинот Заев, за да стане премиер, ја превзел и да биде избавен од тие судски процеси, ја превзел, и да му бидат дадени нелегално прислушкување материјали, ја превзел, е да брзо да ги реши овие прашања. И мислам дека тој е обврзан тоа да го направи. Ќе се создаде една атмосфера за да се покријат овие прашања. За жал, сметам дека ќе се зголеми политичкиот прогон, дека ќе има уште поголема злоупотреба на обвинителство, на судство и на полиција, затоа што кога имате приведувања, кога имате судски процеси, кога имате создавање на раскол во опозицијата, кога имате инструментализирани партии, така кога играте и со делот нив кои сакаат кога... да прават, да. Да. И тогаш, во такви услови, очекувам дигање на таква димна завеса, која што ќе бидат задолжени МВР, обвинителството и судството, во таков еден период да се протурка во ладно време, непогодно за протести на било кој што смета дека е против таквите неповолни решенија за Македонија, дека господинот Заев е обврзан
во краток период од 3, 6 или 7 месеци да го испорача тоа за што му е помогнато да дојде на ова место. За малку ќе го спомневте планот 369. Господинот Заев не е дојден да биде премиер за да направи подобра економија или подобра демократија. Дојден е на тоа место за да го испорача она на што се обврзал за да биде избавен од судските процеси. Милошевски, ја ви благодарам за ова подолго интервју за телевизија Нова, меѓутоа прашањето за односите со соседите и евроатлантските интеграции, но и нели во еден поширок, во еден па и историски поширок контекст, мислам дека недостасуваше одамна во медиумите. Благодарам за поканата и ќе имаме прилика на овие теми уште многу да дискутираме во следните 3, 6, 9 месеци. Така, ви благодарам и ја. Ви благодарам на вниманието, останете со програмите на телевизија Нова. Пријатно.